Во просториите на Центарот за култура и образование, кој е под муфтиство Битола, беше отворена фотоизложбата Исак Челеби Джамија и Хајдар Кади Джамија, верско-историски објекти во Битола. Изложбата беше организирана по идеја на носителот на проектот Агим Джело. На самиот почеток само да изразаме на голема благодарност преми до екипата кој што работеше на овој проект, тоа беа повеќе сликари, повеќе луѓе кои што или беа активни во цел овој проект, наречен изложба Исак Челеби Джамија и Хајдар Кади Джамија како верско-историски објекти. Колку се битни, нели како верски објекти, толку се тие битни како историски објекти, како за нас муслиманите, така и за нашиот град и нашата држава. Исто така голема благодарност до муфтиство Битола кој што ни излегува пресред од самиот почеток на реализација на овој проект, па се до денешната изложба каде што ни го стапи овој прекрасен простор, Центар за култура и образование кој што е под муфтиство Битола. Навистина е прекрасен простор, место каде што и да сакавме некој подобро место да најдеме за да се представи изложбата, не можевме да најдеме. Голема благодарност до Министерството за култура кој што најде на разбирање за значајноста на оваа изложба со тоа што нели представивме надворешноста и внатрешноста на овие два прекрасни објекти, два верски објекти кои што нели ова изложба ќе биде отворена до недела и за сите граѓани на Општина Битола ги повикуваме да ја посетат ова изложба. Верувам дека ќе ни идеме на разбирање на други места каде што во текот на летото, во текот на есента, ова изложба ќе представиме и во другите градови, ако во неформални комуникации со луѓе кои што дознаја веќе од вчера по медиумите за ова изложба, веќе имаме комуникации околу презентирање на изложбата во другите градови. Се работи за фотоизложба на која се изложени фотографии направени во двете активни џамии во Битола, а преку нив беа прикажани дел од верските активности кои се одвиваат таму, како и интериерот и екстериерот на џамиите, фотографирани во различни периоди од годината. Присуствуваме на ова изложба која е поддржана и финансирана од страна на Министерството за култура. А авторот, како што знаеме, господинот Агим Джело, кој направи една доста голема работа, еден многу баш проект, кој е многу значаен за нас. Значи, изложбата на двете џами, кои се наоѓаат во центарот на градот, Исак Челеби и Хајдар Кади Джамија, кои се со големо историско, културно и верско значење, затоа што се и верски објекти. Ние, како собственици на овие објекти, сме преблагодарни на Министерството на култура на почетокот, што го одобри овај проект, но и на авторот кој одлучи да проектот го реализира во овие културни, верски, историски објекти. Исак Челеби Джамија е изградена во 1506 година и таа е една од најстарите зачувани джамији во Битола. Наспроти саат кулата и големиот безистен, Хајдар Кади Джамија се наоѓа на левата страна на реката Драгор, во близина на Дебојот и поранешниот Овчи пазар. Изложбата беше поддржана од Министерството за култура на Македонија.